Настрана пропагандата што ја правеа против нас, дека сме биле против албанците или, не знам, против муслиманите или нешто слично. Тие што се во нашата партија, независно дали се албанци, или се турци, или се роми, или се бошњаци, или се од било која друга националност, или се христијани или муслимани, добро знаат дека ВМРО-ДПМНЕ е партија што ги обединува сите, што ги почитува сите и што сака на сите да им помогне. И така и ќе остане и во иднина. Затоа во екот на овие рамазански постови и празници, сакав уште еднаш да ве повикам, да ви посакам сѐ најдобро, да ви посакам среќа на вас лично и на вашите семејства. Да одиме напред и како партија, и како држава, и како етнички или верски заедници, припадници и така натаму. На крајот на краиштата, во оваа држава сите делиме заедно и добро и лошо. Тоа што е неубаво, тоа што е лошо, сите го чувствуваме. И сите посакуваме да го подобриме и промениме. Тоа што е добро, за сите е добро. И така треба да биде. Ние сме мултиетничка држава, ние сме мултиконфесионална држава, така било и така ќе остане. Заеднички сме живееле, заеднички живееме и заеднички ќе живееме.